od ponedeljnik 14. август 2017 година на Универзитетот Гоце Делчев во Штип започнува првиот уписен рок за запишување на нови студенти во учебната 2017-2018 година на сите единици на универзитетот кои постојат во рамките на овој наш универзитет. Исто така во оваа прилика би сакал да ги поканам идните студенти, доколку сметаат дека Универзитетот Гоце Делчев во Штип е доволно добро место за студирање, да дојдат на овој универзитет, да се пријават на првиот уписен рок кој трае на 14, 15 и 16 август 2017 година, да аплицираат на студиски програми на универзитетот. Јас можам да само да кажам дека станува збор за универзитет кој е еден од недобрите во Република Македонија, доволно добро место за студирање, градот Штип е доволно добро место за студентски живот и за стекнување на највисокото, да кажеме, образование во рамките на универзитетите во Република Македонија што може да се стекне. И реков во таа прилика би сакал уште еднаш да ги поканам да дојдат на универзитетот Гоце Делчев во Штип, нема да сгрешат, ќе изберат прав универзитет, ќе добијат квалитетно образование, ќе бидат на еден универзитет кој имплементира многу добри образовни практики со висок ниво на квалитет и со обезбедени сите услови за студирање и непречено школување на идните наши студенти. Благодарам. Дали го надминавте проблемот со наставниот кадар на факултетот за медицински науки? Да, на медицинскиот факултет во Штип има доволен број на наставници за покривање на студиските програми, меѓутоа тоа не значи дека не ангажираме и надворешни наставници. На Универзитетот Гоце Делчев во Штип има поголем број на ангажирани надворешни наставници, кои се надевам дека во времето кое следи, дека и тие во некој соодветен процес ќе бидат соодветно заокружувани, со тоа што се, како ќе се појавуваат квалитетни, да кажеме, наставници кои сакаат да пристапат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, така ќе биде решавано и ова прашање. Меѓутоа, во интерес студентите треба се каже дека универзитетот располага со сите потребни услови, со сет доволен број на наставници кои се потребни и неопходни за реализација на квалитетна студиска програма. Годинава колку студенти очекувате да се запишат на Штипскиот универзитет? Ние, како и лани, мислиме дека по нашите согледувања кои ги направивме за образовен потенцијал кој постои во овој дел на Република Македонија, иако на Универзитетот Гоце Делчев во Штип пристапуваат и студенти од целата држава на Република Македонија и доста така солидна количина на странски студенти, мислиме дека бројката околу 2.500 студенти е она нормална и она, да кажеме, реална бројка што би требало да пристапи на овој универзитет и мислам дека условите кои ги располага универзитетот е бројка со која можеме да се носиме и со која можеме квалитетно образование да правиме. Ректор, околу техничките детали, местата на кои се примаат документите, во кои настани центри ќе се примаат? Студентите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип ќе можат да аплицираат на сите наставни центри кои се наоѓаат во рамките на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Во градот Штип, тоа ќе биде во Домот на културата Ацо Шопов и во рамките на правниот факултет и во рамките на факултетот за образовни науки, каде што се донесуваат документи, ке се врши обработка на целокупна документација во делот на внесувањето во електронскиот индекс на универзитетот. Во сите наставни центри што ги имаме во Скопје, во Струмица, во Кавадарци, во Прилеп, во Пробишти, во Кочани, во Виница, исто така ќе се примаат документи за запишување на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Исто така е отворена и електронска платформа на која можат електронски да се пријавуваат идните студенти, така да мислам дека сите опции се отворени и достапни за пријавување на универзитетот од било каде на Република Македонија или од надвор од Република Македонија, доколку сакаат да пристапат на електронската платформа за пријавување на студенти. Што би било со вашата идеја, да се изнесе на јавно, дека овој универзитет може да ги превери сите доктори на науки и сите магистри и дека има потреба? Јас во повеќе наврати сум го кажал тоа и сега ќе го кажам тоа. На Универзитетот Гоце Делчев во Штип има потреба од вработување на асистенти и потреба од вработување на млади професори, доценти. И таа бројка се движи во рамките на 100 до 150 луѓе што може Универзитетот во секој момент да ги прифати во делот на она што значи поквалитетно образование во овој универзитет. И мислам дека е доволна добра прилика за младите доколку се отвори на ваков процес да влезат во овој универзитет кој има можности да ги прифати. Сите оние кои имаат квалитетно образование, сите оние кои имаат образование завршено не само на нашиот универзитет, не само во Република Македонија, него и било каде завршено квалитетно образование.